Два дена пред стартот, владата ги олабави условите кои треба да ги исполнат компаниите за да аплицираат за минималец од 14.500 денари за своите вработени. Ги слушнала критиките на јавноста и бизнисот, па промените денеска се објавени во службен весник. Откако попушти на место до септември, бројот на вработени да се задржи до јули, сега за помош од државата ќе можат да аплицираат и компаниите кои отпуштиле работници. И тоа малите и микрокомпании можат да го намалат бројот на вработени за 15%, средните за 10%, а големите за 5%. Во предходното решение беше ставено дека работодавачот треба да ги задржи бројот на вработени во моментот на аплицирање. Значи за оние за кои што аплицирал. Сега велиме, споредбата се прави со месец март и дозволено е намалување од 15, 10, 5% зависно од бројот на вработени. А работниците кои што ќе ја загубат работата, мораме да бидеме реални и да кажеме дека ќе има и такви кои што можеби ќе ја загубат работата. Ќе има и такви на кои што можеби платите и приходите ќе им бидат помали. Важно е дека се трудиме системот да ги адресира и да ги задоволи сите. Експресно реагираа експертите и синдикатите. Синдикалците бараат итна средба со Ангеловска и ја обвинуваат дека се става во заштита на газдите. Сојузот на синдикатите на Македонија се заблагодарува на Министерката за финансии, госпоѓа Нина Ангеловска, што во целост ги поддржува и применува мерките од газдите и придонесува да се зголеми бројот на невработени во Република Северна Македонија, како честитка по повод предстојниот 1. мај, меѓународниот ден на трудот. Со заедничка реакција излегоа и невладини граѓански здруженија и синдикати. Бараат одговорност од Ангеловска. Кристина Ампева од Гласен текстилец вели одлуката е срамна и очекува повлекување на уредбата. Дека е срамна една иста одлука да се менува веќе по трет пат, дека јасно ни се дава до знаење од страна на Министерката за финансии Нина Ангеловска, дека прво се барањата на работодавачите, а последна е екзистенцијата и работниците. Значи, оваа уредба се надевам дека нема да се донесе. Од тука ја повикувам владата да ја повлече и воопшто да не ја коментираме. Второто пак олеснување во мерката е тоа што компаниите од најпогодените сектори, угостителство, туризам и транспорт, ќе може да аплицираат и за другата мерка, за субвенција на 50% од придонесите, односно ќе добијат до максимум 19.500 денари. А има ретерирање и околу враќањето на парите. Оние компании кои во 2020-та ќе остварат добивка, но ќе инвестираат во вработените или во опрема, нема да ја враќаат помошта. Компаниите за субвенции за априлската плата треба да аплицираат до 7 мај. Владата очекува со оваа мерка да заштити од 200 до 250 илјади работни места. И додека бизнисот алармираше дека очекува проблеми со ликвидноста и извозот и побара нови мерки од владата, Ангеловска вели за нови мерки ќе се размислува откако ќе се видат резултатите.